Добро ми дојдовте, драги мои, на мојот канал. Денес правам вкусна погача која прекрасно би изгледала на секоја трпеза. Во еден поголем сад ставам 150 мл млака вода, 2 лажички шеќер, 10 грама сув квасец и ставам 2 полни лажици брашно. Состојките ги замешувам, а потоа го покривам квасецот за да надојде едно 15 минути. Откога квасецот е надојден, додавам 50 мл масло, една мала лажичка сол, едно изматено јајце, потоа додавам 250 мл топло млеко. Овие состојки убаво ги измешувам, а и постепено го додавам брашното. За рецептот ни е потребно 800 грама брашно. Откога го додадов брашното, рачно го замесив и оформив глатко и меко тесто. Го намачкав малку тестото со масло и го оставив тестото да дуплира околу 1 сат. А меѓувреме го премесив тестото 2 пати. Пред да почнам да го обработувам тестото, рамната површина ја намачкувам со малку масло. Погледнете колку убаво, меко и воздушесто е тестото. Со помош на оклагеа ќе го растегнам тестото во правоаголнеста форма. Еве ќе го измерам тестото и ќе ви кажам дека јас го направив 30 сантиметри со 60 сантиметри. Краевите што ги исеков од тестото, ги ставив во една кесичка за да не се исушат. Драги мои пријатели, доколку се уште не ме пратите на мојот канал, би ве замолила за вашата поддршка и да ме запратите. Многу ќе сум ви благодарна. А сега тестото го премачкувам со 30 грама растопен путер. Го обликувам тестото на овој начин. Можам да кажам дека е во вид на ролат. А сега тестото го сечам на пола. Двата дела од тестото ги плетам на овај едноставен начин. Погледајте колку убаво и лиснато изгледа тестото, како да има безброј лиски. Овде имам тава број 30 на која ставив хартија за печење
и ја намачкав со малку масло и со малку брашно. Тестото го обликував во вид на венец и ги споив краевите заедно. Претходно оставив парче тесто во најлонска фолија, го размесувам тестото, го делам на 4 еднакви дела и правам 4 топчина. Секое топче го ставам во малку сусам, а потоа го ставам во средината на погачата. Ја покривам погачата со најлонска кеса 15 минути да надојде. Потоа матам едно јајце и малку млеко и ја премачкувам целата погача. Погачата се пече во загреана рерна на 200 степени Целзиусови околу 40 минути. А сега погачата е испечена. Погледнете колку прекрасно изгледа. А сега ќе ја извадам од тепсијата и да видиме како изгледа. Погледнете колку убаво и лиснато изгледа, а ќе изгледа уште поубаво на вашата празнична трпеза. Крцкава од надвор, а мека како памук од внатре. Сега погачата ќе ја скршам за да видите како изгледа и од внатре. Погледнете само колку е лисната внатре, како да има 1000 лиски, а мека како памук. Направете си ја оваа погача за Великден или за вашите слави, да знаете дека нема да погрешите со овој рецепт. Ви благодарам што ме гледавте и се гледаме во следното видео со некое ново видео рецепта.